Преку најразлични работилници, преку вмрежување, преку игри кои што ние ги организираме, ќе можат пред се да ги развијат своите меки вештини и да се запознаат меѓу себе, да ја споделат својата култура и пред се да научат повише за тоа што значи младинската работа, што значат младинските размени и што значи Еразмус Плюс програмата, која што пред се наменета за младите. Денешниот настан, кој што е дел од седумдневниот проект, значи е настан кој што се работи за среќата, односно денеска младите подетално ќе се запознаат со среќата и односно подетално ќе навлезат самите во себе, за да знаат што сакаат, што бараат од самите себе и што би сакале тие во иднина да остварат, за да бидат успешни млади во светот. This week is a Недела се одвива Еразмус Плюс размена по програмата на Еразмус Плюс. Проектот е во согласност со К1 програмата за промоција, запознавање и синхронизирање на културните разлики и на зачувување на идентитетот, на запознавање подобро на државите Шведска и Македонија. Проектот го правиме затоа што сметаме дека денешната младина се чувствува несигурно во рамките на својата држава и сакаме да запознаеме една европска држава како Шведска со некои држави надвор од Европската Унија, да видиме како тие функционираат и со тоа да ги размениме целите и секако тоа што го планираме ние, да видиме како тие функционираат, па да го имплементираат подоцна.